Hello, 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 hello. Здраво, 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 луѓе. Добре дојдовте во мојот нов лајвстрим. 172 поред. Како се, луѓе? Јас до сега имав блеснато музика онака на најако, на најгласно што можев и се расположив многу и мене ми е сега супер. Како сте вие? Малце време во надвор е баш спротивно од тоа што јас сега го зборам, затоа што не знам како е во вашиот град и каде што вие живеете, ама кај мене истура. Потоа се може би цел моментов не истура, али врне цело време, така да, али ма битно, јас си пуштив музика и се расположив и сега јас сум одлично. Како сте вие? Дали сте добри? Дали сте спремни за уште еден стрим? Луѓе, добре дојдовте. Ставите лайк на стримот кој не е оставено. Субскрајбнете се каналот. Денес би било многу добро и многу фантастично ако ние успееме да стигнеме до 27400. Така да, ни фалат уште многу малку. Ако некој нема ставено субскрајб, нека стави субскрајб за да стигнеме до 27400. Би било многу добро. Врне, врне. Врне, врне. Врне, врне. Врне, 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 Здраво, луѓе, спремни ли сме за уште еден стрим? Денес играме Stumble Guys, го баравте Stumble Guys, еве го Stumble Guys. Кај си Стеф, еве сум Михел, кај си ти? Let's go. Чекам малце, опуштамо. Йоу! Бом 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 бом. Абе, што е? Ово искин веќе не го играме. Ке се појави играта некад, ете ја. Луѓе, сега мислам да ќе имам 6 работи за вртење, ама почнала нова сезона бе, луѓе, а јас не знам ништо за тоа. Значи има нов Stumble Pass, што го има братов, што ако имам Stumble Pass ќе го купам одма, т.е. би го добил одма. И има тука скин што е Invisible и Legendary, тоа е нов вакво. Што е ова? Сакам ова да знам што е. Бро! И предходната сезона не го завршив Stumble Pass-от и не го добив тој Legendary шо ми следуваш. Тоа духчето. Мојата милен игра, let's go! Има прасески, немам поим. Чекај малце, како јас да се купам? Ова кошташ 1200, јас пак немам 1200. Шоп. Леле, гледайте го овој. 250 ќе додаде, тоа ќе стане тогаш, колку ќе стане тогаш? 1100 и пак ќе ми фалат. Леле, колку треба да дам сега на играта? 50. Love can change the world in a moment, but what do I know? Ето го юникорнот. Окей, give me just a second, just a second. Give me just a second. О, претопло е. Love can change the world in a moment, but what do I know? Здраво, здраво, Анастасија, здраво, здраво. Има нов спешал. Има нов спешал. Добро, зашто е толку теш? Океј, така. Love can change the world in a moment. Stumble Pass activate. И сега не можам да го... Треба да играм. Океј, прво ќе вртиме тош. Пак нешто купуваш ли? Не? Не? Не, не. Не, не. Не? Let's go! Оди ме, може ми ли Legendary прв спин? Што е ова бре? Роналдиньо? Роберто Карлосе? Зашто има е на крај? Роберто Карлосе го добивме, окей. Што е следно? What's it gonna be? What's it gonna be? Гемој! Добро, ни требаат гемови.
Gemovi se ga trebat. Roberto Carlose. Jedan token. Hvala ti igro, ja stvarno ne znam ako ne to uključam denas kako na pojinakom način će dobijem jedan token. Toliko sam srećan za moj token. Oh my god, I'm so happy. Čekaj, ko je novijat special? Ovo je novijat special. Ametist Nyx? Vidio ti, a kako ja sam vada dobijem? Nikako. Ametist Nyx? Čekaj, da si stavim nekoj legendari, koji da ga stavim luge? Ovo će ostaje me, ovo je najdobriju. Ok, sada treba da igrame. I za da ga otključim ovo je, daj me pa ovo će igram dene, samo čekaj da ga otključam. Ok, pred cel će da bude Steph. Custom Steph party, Steph so nas koga, Steph. Ke igrame za nekoj si pola čas. Da izigram malce solo, da se zagram, da se vakvo, zašto nemam igrano mnogo davna. I poslije ke igrame su vas. Anđelke, dobro utro. Dobro utro, dobar den. Što je to free gore desno? Free gore desno? Što imaš je free gore desno? Kiskoča ti ušte dva novi special, koga? Luge, stavite like. Gledam neka gleda od preko 200 luge, a nema 200 likes. Znači ušte 23 like od 200. Stavite like koji nema stajno, stavite like. I stavite subscribe koji nema stajno, nisam hvala došto je samo 20. Ne se gleda toka ubavo. Radi vakvo to, ali samo ušte 20. Do 27.400. Let's go. Abe, zašto ne se loadirova šo je ova? Ne znam kako iskočat. Stefan mene toliko od membership, od unlucky. I ja skupim Stumble Pass free. Let's go. I vam stavio like. Thank you. Cancel. Zašto treba toliko vreme za počne partija? O, već je bagnalo samo nešto. Nice. Nice game, let's go. Odavno nemalo ovakva svjetla bozdirina. Da, obično koga je denje, ja zatemnuvam da ne mi ide, ali svega reka je ovakva vrnežljivo, ne mi smeta. Zašto inače koga ima sunce, mnogo lošo se gledam, ja sam temen. Kamerata me pravi temen koga ima mnogo sunce. A svega možem ja da se dozvolim da ima i malce svetljina vo domot. Stevče, odi Stevče, Stevče! Nemoj dole apaneš, ne dole apaneš. Love can change the world in a moment, but what do I know? Go. Znači sa Bajle si puštiv jedan mnogu, ne mnogu star, ali jedan star album na Ed Sheeran. I mnogu bo mi dojde na dušić, kada bre nemojte bre Stefane. Da li kje pominam? Kje pominam, of course kje pominam, kako je to prašanje? Najakata muzika. Znači, dobro dojdete na jedno dva časoven. Tan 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 tan. Taran tan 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 tan. Što sakav? Ivan Rebac, hvala ti na subscribe, hvala ti mnogo, dobro dojde. Doprinese na ova brojka da dojde pobrzo do 400. Znači, luge, stavite subscribe, zastigne ova brojka 400. I hvala vi na 200 likes, let's go. Oti od gazeto puštaš nešto gag. To je valja trail. Ko što ima na Fortnite trail koga pađaš od autobusa, tuk ima trail celo vreme. Valja to. Da ispuštam nešto zeleno, nešto Halloweensko mi je valja to. Što ne znam da kako imam. Dama najs. Nema da pominam. Okej. Aj ušte nešto neka me spleska. Od kaj bio vidio do svega? Luge? Znam da ga su mnogo loš. Lala. Ajte kaj bile tije padjale kako mene padjale. Luge, znam da ga mnogo se nervira tako što me gled... Stefan. Izvičnik Stefan. Izvičnik Stefan. Ako ova panda padne... Ja pominuvam. Ama ta panda nema da padne. Ne se nerviram i se smijem. Okej. Barem ne se nervirat. Okej, odi me pak. Da li može bi svega otključiv? Ne otključiv, treba da izgram uše na partiju, okej. El.
L. И аз имам 370 круне. Много си лош, хвала ти, Филип. Хвала ти ми значи. Кога BitLife? Що е BitLife? Се изкачат някои нови игри, що пойма нямам що се. Опа! И бре, Стефче, брав. Опа, не тамо, не тамо, лево. Не лево, тука. О! Абе, не ме бутай тебе. Айде, Пили знае кай сме. Пили знае кай да одиме. Тука лево. Окей, десно. Абе, не ме тепайте! Луги, сакам да приемам насилство. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Луги, уште 18 subs. Значи, морам вака, защо не се гледа. Чеки, опреместам сега лево. Не можам цело време рака да таму да ставам. Арно е? Арно е, прекрасно. God of War Hype, луѓе! Се надевам дека ќе има сериал, значи се надевам. Имаме уште колку ше 3 дена? Ке збеснам. Значи, за 3 дена животот ќе ми биде само God of War и ништо освен God of War. Значи, правиме сериал на каналот во видеа и тоа е единствено шо ке... Окей, нема биде единствено, ама... ке збеснам. Ке гледам да има секој ден епизода. Значи, однака кога ќе почнеме да нема ден, да нема епизода. Одиме најако со God of War. Плиз, Стефан, оди, Стефан! Ја мраза мапава. Те молам, нема да пукне уште една у фаца. Айс. Дали воопшто има место за мене таму? Тешко. Чекај, море, ти, Покахонтас, шо и да си? Леле, не... Грррр. Како се движи. Лив, дали сега го добив новиот скин? Сега ќе бидам Рей Мистерио и ќе бидам најак на свет. Дали ќе бидам Рей Мистерио, ќе бидам. Луѓе, дали ова Рей Мистерио, Рей Мистерио? Не ли се вика Лучадор? Ама ова е Рей Мистерио. Ако знаете Рей Мистерио? О мај гад! Йоу! Значи ова е Рей Мистерио. Ова не може да е... Да би кажете дека ова не е Рей Мистерио. Епик! Стој таму! Сир Ланцелот. Окей. Йоу! Йоу! Look at this dude! Пак купи пас. Не? Не? Уште ли не е ПСП? Не сум сигурен. Ќе знам утре онака за сигурно. О, валјда, се надевам. Зашто викенд? Викенд стопира се, викендов ништо не се прави. Леле, ве молам. Ве молам. Скокајте вие, бре. Та-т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 а
Go, go, go! Oh. Ajde, tu ka levo site. Te molam. Nice. Dali... Gdje stapnam, bre, svega gdje gdje stapnam. Tamo nema. Te molam, pušti me! Najjak. Najjak. Smajli to očet nemam. Step koga Minecraft i dalje nego još kje snimaš Minecraft serijal sa modi. Se mislim denes da je Minecraft. Ama zaglavi i ne uspjav da organiziram se na vreme i rekao fajde neke bide denes sam bol guys. Inače se mislim denes da je. Trebaše da je, ama ja. Yeah. Tako da kje ima, samo ne znam točno koga. I ja zgujam toj Special Legendary Dragonair skine. To je moj automobilen skin u igrat. To je moj automobilen skin u igrat, a ja ne možem da ga dobijem nikako. Kazakstan ugrozet nam bombardirovke. A?
Така 24 чайни фати. Ма шайни беа на секаде, бре. Не е възможно да не се фатат. О май гад, овие не знаат. Айде, айде. Не сум плав, ама затоа ќе давам голој. Оди, оди. Луѓе, кој тим е жут во футбол? Борусија Дортмунд. Ојди. Ајде жут, пушти ја навака, жут. Пас, пас, пас. Дај пас. О! Овој не знае да брани. Овие ништо. Не, Стефани, ти не знаеш да шутираш. Ој. Море знаат. Море знаат. Море не знаат. Море знаат. Ајде бе жути. Еден, леле. Давај голој. Клајте голој. Клавајте голој. Клавајте голој. Јас ке кладам гол бе, браво бре Стефче бре. Мислам дека двата ја ги дадов. Поправете ме ако грешам, ама мислам дека јас сум најдобриот стрелец на овој натпревар. Оди. Оди. Дали ќе има хетрик? Нема сега за сега хетрик. Леле две топки фри. Леле две топки фри. Ајде, а море види сите одбрана автобусот го паркирале. Челзи 2000, не знам која. Челзи Джозе Мориньо ера. Гоу, гоу. Абе, веќе сме дали 3, 4, 4 и 1. Оке. Најдобриот стрелец на овој натпревар. Оке, играм финале. Кога со нас наскор? Набрзо. Наскоро, серијата што ја потресе целата Турција. Најголемиот хит во Истанбул. Дали Фериде ќе успе да ги реши сите домашни проблеми? Дали ќе вика, ох не проклетство? Не, не, премногу зборам! Значи... Дај ме! Мај гад! Немам да играм и да зборам! Океј, играм уште една па ќе пуштиме кастомс. Ништо од Фериде. Ојде Фериде. Нов клип. Let's go. Оди Рей Мистерио. Луѓе, кој би било милен кетчер? Дали денес постои Рей Мистерио или не постои? Сега постои само Логан Пол. Немојте бре. Оди. Го, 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 го. Не бе, кај одиш толку далеку? Абе, кај одиш толку далеку? Абе, стани. Море. Види го, види го, види го. Ја мислам дека сепак ќе влезам затоа што сум најак. Не знам дали знаете. Оке, не сум најак. Се сум, само не сум најак. Ама уште се надам. Грр. Здраво крушето, Triple H. И тој сигурно не игра сега. Луѓе, ќе играм само уште една, затоа што оваа не се важи. Оваа партија не постоеш. Утре имам тест математика, со среќа. Што ти текнало толку рано да стримаш? Како е рано? 14 часот. 14 часот, уште малце време за ручек е. Ова не е рано. Рано е кога ќе стримаме Fortnite нова сезона во 8 саат са бајли. Леле, многу сум возбуден за тоа. Драгане, многу сум возбуден. Па-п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 а
carte, am ove vin. A! Oti me tepat! Oti me tepat, oti je dozvoljeno da me tepat! Abe, kaj oti dobije? Sedete more! Abe! Luge!
И јас Зоран Куманово ќе ви го направам мос. Абе види го овој не ни игра. Скокај Стефче, не е доволно тоа Стефче. Оди Стефче. Оди ме. Оди ме. Сакам да пријавам наследство, да. На кој број? Леле, Челси губи од Арсенал, немојте бре, немојте вакви шокој. Од најлошиот тим што можеш да губиш. Леле, први се Арсенал. Ке се отрујам. Ке се отрујам, ама вистински. Пап. Како си Стеф? Јас сум одлично... Ова е мојата мапа. Одлично сум Капи, како си ти? Само да не ме пукне некоја бомба и добри сме. Не треба панат цели 8 души. Како тука 8 души ке панат? Луѓе, да не ова финале? Не е финале, многу души сме за финале. Некако сакам да сум на средина, затоа што некако... Затоа што некако, само Стефан глеј и извај жива глава. Абе, како умреле до сега 6 души? Оке, ако сега не поминам, нема кога да поминам. Let's go. Не е финале, оке. Извичник Стефан. Степан! 196 прашалник, што е 196 прашалник? Луѓе, уште 15 сабс! До 27400! Леле, не ова пак! Ставите субскрајб! Кој не ме стави на субскрајб? Немој ме буба, мари ве животот ќе ми го скратат! Не! Стани! Исправи се! Излези... Море ти духу! Не! Подалеко духу! Абе! Абе, нормални ли се? Немој тие духчињата подалеко. Абе, дај оти не умират, оке умреле тројца, ама ми треба да умрат уште. Не, Стефан! Много сум лош. Много сум лош. Ја стави субскрајб, фала ти Дарко. Ове го имам. 15 вакви ги робиме, тоа знаете што значи? Иначе луѓе палете играта за кастомс. Знаете тоа што значи? Тоа значи дека сега добиваме легендари скин. Please. Леле, спеш. Седи кај крало! Иди на тоа фри да видиме што е. Што е фри? Ништо не е фри. Ова. Абе, го сме... Леле, се сменил саато. Не! Оти се смени саато, луѓе! Јас порано, секогаш стримав Stumble Guys од 2 саат. Во 2 саат имав да вртам 3 пати, после во 2 и пол се ресетнуваше за да си имам уште 3 пати. Сега саат, тоа што се врати назад, јас немам спин затоа што сега не е од 2 и пол, туку 1 и пол. Ајде да го вратиме пак саато назад. Ај пак да го вратиме саато, луѓе. Парти. Стојанче хост, значи не можам најакото име. Let's go. Let's go. Кога ќе правиш нешто со фанови во Fortnite? Кога ќе има турнир за 2 месеци? Play. Т
Slučaj, gradiš u Minecraft, što sakate da gradat? Znači, ja prvo mislim da stavam onako full, a što igra najmnogo uopšto sakate da gledate na kanalu. Zato što nekoliko mjeseci nemam stavljeno tako nešto da vidim u momentu kakvo je mislenje. Ama... To je momentov i nema nešto mnogo potreba za to što jedno dve, tre nedelje će bide sve samo God of War, tako da... Sakale neke li će gledati God of War. I po neke streamče tu mi tuki tam, ali... Tan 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 tan. Para pa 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 pa. Nemoj, okej. Okay. Džabe, site se napred. Lele, zaboravim da igram customs. Tuka nema nadeš. Tuka ako na početok nesi najak, džabe igraš. Gotovo. Čekaj, čekaj. E, ne, ne be tamo site da pominete. Ajde, Stefče. Džabe, Stefče, džabe. Leave. Ne be leave. Луѓе. И ја ливна. И ја мислам дека... О, мај гад. Немам. Тоа беше само онака инстинктивно. Сакаме FIFA 23 Minecraft со Ангелка. Йо, леле, FIFA, ми си играм много, ми си играм FIFA. Sakam FIFA, Stef. Stef FIFA sakam. Toxic. Ej! Tat, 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 tat. Omiljena mapa mi je Aquapark Frovištim. Luke, da li ja zamikam ti i vi je tako radi mene mapa? Znači, ne možem. Marijan 7, znam, nemoj bolkata, veke me sozema celijot. Tad. Oj! Lele, jedve čekam da počne svetsko, ej. Jedve čekam da počne svetsko. Kje gledam mnogo futbol posle dosta dolgo vreme. Zašto da svetsko se gledat onaka steka je vtoru takmicu. Posebno kak je dojede tamo četvrt finale, polufinale, to je gledaš site, bre. Lele, dalje kje pominam. Ne mi se veruva. Ej, možem za svjetsko da napravim nešto na Discord. Koji će pogodi, koji će osvoji svjetsko to ušte sega, ušte pre da počne, da dobije nešto jako. Ko što beše za Eurovizija. Za koji si na svjetsko? Za Argentina. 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 Let's go. Da li Stefan će vidi finale? Da li Stefan će vidi finale protiv Volku profesionalci? Odi me samo jako. Lele, Dedo Mraza, bre, rano je Dedo Mraz, bre. Noemvri je. Što došao Dedo Mraz da igra? Oj. Luge, zašto ima Dedo Mraz? Ne li je rano? Ako ne je rano da nakitam Elka. Znate koliko sakam? Nemoj Stefče. Nemam vreme, mislim da ga. A to, tako od gore ne znam da pominam. Lele, Stefan, počekaj ušte malce pa ga pomineš, znaš koga? Na kukovo leto. Lele, ovije padna site, dobro. Ama sada nov kamenk ima. Dap. Let's go, let's go, let's go. Nemoj neko da me šljaknal. Let's go u finale. Ima video kako kidiš Jelka, možda da ga pravim toga zajedno na stream. Zato što ako se rešam da pravam Stefmas, da ima sekoj den stream vo dekemvri, možda da ga pravim to ušte na prvi stream na prvi dekemvri. Ali kje vidim kako kje... Što kje odlučam? Nemam ušte mnogo vreme za razmisluvanje, ama da... Ok. Joo! Tu ga pobedova samo jedan. I jas nema šansi da bidam to jedan. Zato što site se prejaki.
но ќе се обидам да ја направа Македонија горда. Джабе, оној со косата, о, со косата го шљакна. Немојте бре луѓе насилство бре. Леле, зелениот костур е напред и оној плавио. Толку е. Дај тука поле. Нема шанси. DMW долна црта РЛ точка. Честитки. Со фанови играш, јес. Може скриен последен број. Ајде. Ајде. Кој ќе го победи, погоди најбрзо бројот. Чекај, видам само дали имам за отклучување нешто имам. Еј, сега ќе имам за вртење? Не бе фри прајзес. А, за ова ме викала фри цело време, Анастасија. Среќе па на време го догледав. Леле, спешал околку... Дај го лаво! Дај го лаво, ете ти Кевин прасе, бараше прасе, еве ти прасе. По пети пат ми се паѓа прасет. А, шо сакав да направам? А, да ви... Да ви... Не ви дадам последен број. Кодот за следната партија е 2563. 2563. И последниот број е непознат. Треба да пробувате додека ви успее. На вас останува стратегијата, дали ќе почнете со 1, 2, 3, 4, 5, 6 или ќе направите, еве АДЛ влезе, фудбалерче влезе, Јанушка влезе, Даце 17, Капи Стамбул, Морентал, Давид Вилца, Матеа Ковс, Стекси, Милошеви, Скендер, 2, 5, 6, 3 и последниот број е непознат. На кити го цвеќе да позади тебе, омага. Не, не влезе Ана, влезе Јанушка. Со Ј. Секрет номер was... Двојче. Двојчето фалеше, луѓе. Двојчето. Луѓе, ориме на 300 лайкс. Можеме ли 300 лайкс? Йоу! Многу сум напред. Ајде, Стефче. Ајде. Ајде, Стефче. Ма тука поминувам, тука сум најак. Луѓе, одиме 300 лайкс. Колку сме? Ни фалат уште 29. Ој! 26. Та молам, превртете го да се качам, фала. Ма ова е изи. Е, тука само да не заглавиме. Леле, ве Стамбулче или не е Стамбулче? Много ја сакаме Стамбулче, кралица наша прекрасна. Немајте тука, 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 тука. Let's go. 23 лайк за 300. 23. Да ви не ви дадам последен број. Дуко. А зошто се скриени кодови? Затоа што некој сака да си ја проба среќата така, затоа што инаку немаше да го напиша толку брзо кодот кој ќе го дадам цел. А вака со скриен број може би има повеќе шанса некој да влезе. Што иначе не може да биде толку брз. Абе, луѓе, ова не постои на PlayStation, а? Само на телефон и на PC, така? Бразил ќе го освои светското. Дали каснам? Не. Не. Ој, не, ова мојот тим секогаш губи, ама ајде плавци, ние можеме. Доколку ние играме сите заедно и доволно... И доволно се посветиме, ние можеме да победиме. Ајде плавци, немојте да изгубиме. Работете заедно. Заедно сме посилни од сите. Беге панде. Беге панде. Чекај овој шабан тука. Ој, отиде. Дечки, ај вие што сте жолти, остајте ни ги сите да ги направиме плави. Браве, Стефче, што јаде што си толку паметен? Еве сега сите ќе земат и...
A bre, ovo ti ne migi. Aoj! 7-5. Ama vidi ki kako se štitat bre žoltite. Nemojte bre. Nemojte bre. Ne možem tukaj ništa zem. Ej, abe vodi me! Kako vodi me? Bravo plav, ja ke držam tuka plav. A, oti doa pa nego. Čekaj, ova ne odgledat baš. A, evo ga, ovo je trgna po mene. Oj, možem li vaka da se odbranam nekako? Ne možem. Ne, ne, ne znam kako si igra level off. Onaka treba samo da imaš sreke, nikoj da ne te vidi u momentu koga odiš ti nekade. Što je nevozmožno. Vidi ova tikvava, vidi tikvava! Oj! Lele, koje ni go zemale? To je naše, to mora da je naš. Begaj tikvo. Begaj stambulče, begaj stambulče! Nemojte begaj stambulče. Lele, gubi me, lele, gubi me mnogo. Ok, 5-4. Nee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 e
propao i jas. Mi si igra Battle of Pokemon. Ejo, ja si znagram sa Bailovo. Zato što imaše shiny Miltank. Adnan Osmani. Pozdrav do tebe. Ке се вратиш за 5 минути во четот за твојата последна шанса. Ај не, на погрешен човек даров тајмаут. Чекај, Стефче. Сори, сори, Ване. Ване, јас си... Чекај, дали може некако на Ване да се тргне тајмаутот? Дуко хелп? Ване... Чеки, малце. Не можам, а? Ване, се е во ред, ќе се вратиш за 5 минути. Не, ништо страшно. Омегад, колку се? Леле, Стамбулче, ќе победи ли Стамбулче? Јас сум за Стамбулче. Ке победи Стамбулче! Let's go! Браво бре Стамбулче! Стекси! GG's! Луѓе, 9 лайка до 300! Само 9! Оди ме! Дали сакате пак со скриен број? Мислам дека повеќе сакате со скриен или не сакате повеќе? Кодот е 5470. 5470. 5470. И последната бројка фали. Треба да ја погодите. Што пиеш? Пијам кафе. Челси даде гол. Лажеш. Оти лажеш. Не дале. Тат-тат. 5470. Осумнаесет луѓе се влезени. Помош. Бројот е при крај. Не е во првите бројки, ама веќе ќе влезат сите. Бројот беше 8. Не, мој Ален. Те лажат, јас ги гледам на ТВ. Pop. Let's go. Ја малце не ја сакам мапава, ама најмногу ја сакам таа што е со онакви jump pads од овие тркачките. Немојте бре. Луѓе, оти никој друг него игра Rey Mysterio. Ако го имате, ставите го.
On je najnov. Let's go. Do koliko streamaš? Dokaj 4 mislim. Sat i pol dva se predvideni za deneska. Nemoj sa skrijen, okej, okay, sljedno to nema bilo sa skrijen. Tan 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 tan. Nego znam skrijen od kod. Беше во последните бројки. Дали кога пишувате скриен пробувате прво сите од онака 1, 2, 3 или си размислувате некој онака рандом број? Пример, пишувате прво седмица, па тројка, па деветка. Ја слушнали песната на Македонија за Junior Eurovision? Не сум чул. А на Junior одиме, на возрасе не одиме, а? Тубре. Многу луѓе во Македонија се као, фала богу, не одиме на таа Евровизија, мене баш ми е криво. Баш ми е криво што не одиме. Тан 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 тан. Ајде ке поминеме ли денес? Плиз! Oj, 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 I think we are stuck. We are stuck forever! Please! I ja trčam napred, sakam da pominam, ama imam mnogo luge što nikad ne dojagat navak. I sve duroni stoja tamo, ova nema šansi da se izbalansira tako. Ajde, ne. Pomina sita, ne li? Au, ne pomina sita, pomina koliko? Jedan čovjek samo pomina. Wow. I think we are stuck. 2000 years later. Aj, pomina, be nevidov. Oh my god. Ne gledam. Ne fer. Ne fer, sa imam mnogo pred mene, nema šansi, ne vlegom. O, ti dveca padna, može bi ima šansi. Ne, Stevče, da padneš od mapa da sega. Lele, kaj me vrakja, ne. Unlucky. Vane se vrati, let's go. Oh. Ej, smo stignale 311 likes. Very nice. Dun, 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 dun. Vane, izvini, čovek pred tebe sakav da time out nam beše odmah spojen so nego, izvini, ne vidov. Znači, prosti mi. Lele, ajde v Aquapark, probiš tip koji će pobedi. Koji će napravi ceca gorda, odi me. Da li to će bide? Samo dvajci? Луѓе, двајци играат! Помина времето на другото! О мај гад! Дали ќе биде мачорот или овој розевиот? Што викате? О, мачорот. Мачорот, ништо, ништо мачорот. Мачорот Томи Джери остана некаде скроз позади, така да нашиот нов победник е овој Розев Марсовец вонземјанин што ќе ја однесе победата кај својот народ и ќе биде првиот Марсовец што некогаш победил. Честитки. Пам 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 пам. Јанушка. Јанушка 8 GG's. О мај гад. GG's. Океј, дали може би можам да отклучам нешто? Не може. А, парти. Океј, сега одиме без скриен код, така да брзи прсти. За 3, 2, 1, сега. 7, 9, 7, 6, 7. Немам брзи прсти. Види, види, види колку брзи прсти има, како нема да види.
Јас читав дека на 8 декември ќе дојдем, ќе дојде, ќе дошлем во земјани, не лазам. Ма нека дојдат добре дојденици. Ќе се стримаме заедно. Стефан Плейс со специјален гостин. Од Марс. Братот, гледаш, пушта Stumbleguys. 2 секунди му треба да помине мапа. Со некоја супер интелигенција братот прелетува. Пара па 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 па. Let's go. Со фанови играта, yes. Може да диктираш кога е корот. Сакате следниот пат споро да ви го диктирам целиот код. Без да се гледа на екранот. Онака 3 8 9 4. Може би тоа ќе ви помогне до. Вака дур гледате на кој екран е, дур внесувате, може би ќе ви биде помогне, да ќе ви помогне само да го слушате корот споро. Йо! Тука мора да поменам, ова е мојата мапа. Те дур некој не ми удри бокс има оне свести тука на с... Ој! Не видов дека тука има! О, не! Си испржели некој таму? Уште троица треба, ајде. Ле, ова станува напорно сега. Ој! Оти никој не се пржи. Ој. Омајгад, како? Како ова? Уште еден. Абе, што е звичник од кога го прави некој? Let's go. Ајде, уште 6 сабс. Луѓе! Значи ве мол. Текој што нема стајано субскрајб во моментов, а гледа. Ставете субскрајб на каналот, за да стигнеме до 27400. Фалат уште само 6. Јас мислам дека можеме да стигнем. Значи секој што нема стане subscribe. 27400 е тука. Ете ги уште 5. Уште само 5. Ова е финале. О, не. Ох, не проклетство. Абе, колко време му требаше да роди... Абе, некој друг е Рей Мистерио, ама поинаков Рей Мистерио. Некој ме гушна! Некој ме гушна и ме фрли! Ова е Рей Мистерио! Ја ќе бидам за Рей Мистерио! Ајде, брату! Не си Рей Мистерио, ама скокај! Ама... Добре... Ама... Океј, може би ова е некоја тактика да иде покасно. Како ме фрли некој? Мислам дека Рей Мистерио замина. За кого ќе навиваме? О, ти не можам да сменам на друг човек! Тискам А и Д! Луѓе? Оти се менува сцената! Абе, оти дојдам тука на... Оти сум стискал таму. Се рекја што стримот не си изгаси, Стефче. Јас на друг монитор сум стискал. Се рекја што сме уште лајв? Одлично. Одлично и фантастично. Значи... О мај гад. Замисли по грешки изгасам стрим. Уште тоа се нема десено. Мада мислам дека... Ако само стиснам стоп стриминг и стиснам пак стар стриминг, дека ќе се продолжи стримот пак тука. Дека тоа не е страшно. Абе, некако е сецената бројката, не гледате? Уште 4 сабс луѓе. Уште 4 луѓе да се субскрајбнат. More rental, GG's. More rental. Панде победи, панде. Наше панде. Океј, сега ќе го читам кодот споро, без да го покажам на екранот. Море, што сме богати со гемој.
кодот за следната партија е... Има спешал, немам спешал, имам само 6 легендари. Risen Game Crushed. Risen Game Closed. Не ми даде да направам парти. Е, сега ми даде. Кодот е 7 4 7 0 3 О май гад, се напуни одма. Let's go. Ој! Луѓе! Абе, дојде сонцето! Дали се ова марсовците? Откај, дојде сеја сонце! Абе, нели вр... Ој! Дали марсовците дојдаа порано? На кој датум требаше да дојдат, луѓе? Да знам да запишам да ги пречекам. Нема шанси. Ој! Оди, Стефче, оди! Оди! Мислам... Ова ќе биде close one. Или ќе поминам, или нема. Па, Стефан, две опции се секако. Не. Йоу! 8 декември, окей. Таман ќе бидеме на Стефмас, може би на сред стрим ќе дојдат. А, 8 ноември! А, ото е сега! За два дена? Или декември е сега? Само во Охајо ова се случува. Замисли, влагаш една од твојата кариера и тепаш. DMW, само таа успеа да влезеш и тепаше. GG's. Ој! Го, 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 го! Ајде, Стефче, ајде, Стефче, можеш ти, ти си јак. Ој, јак сум се додека не ме удри една ваква топка. Луѓе допаѓаат. Стефче, се држи. Ај, не, Стефче, не, Стефче, супер ти одеше. Не, Лале, поминаа сите джабе. 8 веќе има напред. Толку е готово. Толку, крајо дојде. Марсо... О, мај, немој! Грррр. Не сум патено за марсовците. Сега е веќе касно. Кој слушна, слушна. Другите останаа да не знаат ништо. Само тие што на време слушна, ќе бидат спремни за вонземјаните. Играва е многу гличена. Јас бев Мачоро, не лажам. Ама Мачоро, ти не победи Мачоро. Еј, јас ќе навивам за дедо мраз од конјари. Има долги бркови. Пази, дедо мраз! Луѓе, ако навивате за дедо мраз, оваа нова година ќе имате покланч. Мене така ми каже и за тоа наивам, иначе не го сакам. Ајде, дедо мраз! За тебе навиваме! Само донеси ми PlayStation 5, ништо поише. Значи, ќе бидам среќен на PlayStation 5 ако ми донесеш и... и некои 3-4 игри со него. Овај, ајде, ако дедо мраз победи, има гифт за сите. Кој што ќе си посака тоа? No pressure, though. Ој, ништо. Нова година е кенселд, луѓе. Оваа нова година ќе нема нова година. Победи Морентал пак. Ако поклонете клуч, може. Еден клуч од Ламбо. Ништо повеќе, само клучот. И ти иди бара колан.
Краставици ќе добиеш. Тоа е. Луѓе, 3 субскрајбери. До 27400. Уште само 3. Ставете субскрајб. Направете профил на вашето милениче. Орете, ставите субскрајб од вашата мајка, татко, баба, дедо. И... изи. Бавно кодот. Окей. Значи, луѓе. Кој како ќе си посака така, значи. Тука исполнуваме желби. Мислам дека јас сум денес еден раз. Кодот. За следната партија. Е. Ќе ви го читам наопачки сега. Не се зафркавам. Наопачки го читам. 8 9 2 0 3. Ајде да видам кој ќе биде прв сега. Ајде да видам сега кој ќе биде прв. Ана Росе, Ана Марија. Плерзо, Зока, море, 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 види ги, види ги, види ги. 14, окей, може би пред време ви го дадов кодот. Ама... пола лоби се напуни со наопачки. Само што кажав да ги исполнувам желби и братот почна наопачки да го чита. О мај гад. Абе, луѓе, замислете, онака... се тргам на екран и ви кажувам код, ама си кажувам некој код од мојата глава. И онака 10 минути сите, не можам да влезам. Стеф, Стеф, не можам да влезам, Стеф! Стеф, кодот кој е? Тоа би било премногу evil. И јас тука нема помину. Ој! Не, нема шанси. Тука да се телепортнам наму напред, тоа нема да победам. Треба направи да следи на тоа. Чек, не требаше да ми го кажам, требаше само онака. 6, 3, 0, 8, 2. Пам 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 пам. Сакам да влезам. Па Ване, влези бре, Ване. Кој ти брани? Леле, прв пат денес овама, па конечно малце очите да не одморат од нешто различно, од нешто поубаво. Ајде, за кого да навиваме сега? Знаеме за кого. Ајде. Не го спомнувам неговото име за да не се растревожи и да се посвети на неговата победа. Може да помина цели 8 луѓе. Ој не. Оти мртвечка глава се праќа тук. Сите можете да влезете, така е. Еве ги земјаните. Ете ги. Ги посетивме ние пред они нас да не посетат. А? Им направивме... конт... Деномраз не знае како да гравитира. Оке, оке, Ей, абе, ќе помине. Дали, ќе, дали ќе, ќе помине. Идемо, брей. На мене не флева. Епа, Ване, да ти го шепнам кодот, само на тебе. 6, 3, 2. Супер, Деномраз, let's go. Што ќе дај финале? Дај нешто ново, дај нешто ново. Ој, ова не е финале, ова не е ново. Црвени бубамари ќе се погрижат. Ајде. Не можам да го тргнам курсорот. Ако сакам да е пример, ај, можам вак. Ама малце не љубов во вијуто. Уште 2 сабс. Уште 2. До 27400. Стев, ги видемо земјаните за прв пат. Шок, шок, шок.
Onur Aksal, Şok Şok. Opu, nemojte! Okej. Let's go, let's go. Haha. Не, не е ха-ха, туку е хо-хо. Луѓе, овој ден омраз не знае да бира ден омраз. Вика ха-ха. Ден омраз заборил како е да е ден омраз, ошто спил цела година не... А бре, хо-хо! Ништо од овој ден омраз, барајте нов луѓе. Барајте нов ден омраз, овој не знае како да е ден омраз. Кој победи? Стамбул че не ова е некоја друга принцеза? Марко 2013 Тараба. GG's. Ти си ден омраз. Луѓе, уште еден субскрајб. Уште еден. Кој се нема субскрајб, но треба да стави субскрајб. А успад можете да ставите лайк, за да стигнеме до 400 лайкс. Рип ден омраз. Ајде пак на опачки. Ајде сега да ви кажам сите бројки, ама рандом. Окей, чеки. Ајде сега само брзи прсти. Ајде сега буква по буква. Ере 3100. Let's go, let's go. 27401. Let's go. Пала ми луѓе. Let's go. Оди ме јако. Ристе Димовски, фала ти на субскрајбот, Ристе, добре дојде. Ајде, Стефче, мораш да го фатиш на време, затоа што и после ќе е касно. Браво, Стефче. Леле, сега се многу дедомразовци. Сега сите се направија. Луѓе. Оти има 10 дедомразовци. Реков да дадеме нов дедомраз и дојде од 10. Абе, што е ова? О мај гад. Абе, не можам да поминам од смење. Чекај малце. Чекајте малце, другари. Ој. Не. Чекај, ово, вие може би ќе знаат. О мај. Не можам да поминам. Значи, знаеш што сека има 10 дедомразовци. Следната партија гледаш 20 дедомразовци. Дали ќе поминам? Нема шанси. Освен ако тука не бидам прв. Освен ако тука не бидам прв, а ќе бидам! Сега че јадам, нема да играм. Стефан Енос, седнав да те гледам. Енос. Што е Енос? Стеф, шо праеш? Еве, играм Стамбул, гајс. Мојата омилена игра. Да нам раз ми го скрши срцето, немајте бре зашто. Како си, Стефан? Јас сум одлично, Антонио, ти како си денеска? Новој... Тмурен ден. Луѓе, стигнавме 27400. Сега треба да стигнеме до 400 лайкс. Затоа што 400 сабс имаме, сега ни треба 400 лайкс. Кој нема стајно лайк да видам? Одма знам дека ви има... Ви има едно 40 души што гледате што нема да стајно лайк. Најчесто нема стајано тие што се на телефон и што гледат на фулскрин и лайкот не име при рак. Сите што се на телефон, нека исклучат фулскрин на секунда и нека одат да стават лайк. За да стигнеме одма до 400. Ајде да видиме колку дедомразовци има тука сега. 3 дедомразовци во финале. Не е точно тоа. Мене лайкот ми е ставен од вчера. Let's go. The real ones ставаат лайк уште вчера. Слушате ли? Пап. Е, сега за кој дедомраз сме? За тој што е најбрз. Леле, ваква парк пробиш тип. Како бре дедомраз да се бања?
Deromraz treba da je na North Pole. Evo je neko je Deromraz najbrz. Ko je? O, evo go. Ove go, super Deromraz, ovo je Deromraz kje go spasi kri... crna da kokoška otide. Otide crna da kokoška. Crna da kokoška zamina, luge. Zamine i ne se vrake. O, Deromraz ne prekratenki. Crna da kokoška, oj. Oj. Kje pobedi li crna da kokoška? Kje pobedi? Toh, to je. Ova znači da ka prvo je Thanksgiving, a posle je nova godina. Rano je. Faze, Filch. GG's. Stable guy. Luge. Od kako kažav, može 50 novi luge stavije like. Oti nemate stavio like? Ušte 25. Ušte samo 25. Okej, okay. Sledni od kod. Ако ми дозволи да направам. Хвала ти, Ангелке, на брзата реакция. 8. 7. 2. 1. 5. Abe, mi tekno ušte jedna ideja. Oh my god, ama nema... Nemam sila da go napravam to, znači. Gledaj, vidi, ete gi. Pola lobby Deromrazovci. Luge, da li jas imam Deromraz? Da li neko znaje da li jas posjedujem Deromraz? Napravim. Oh my god. Ама не е интересно да го направам за тоа што сте спремни да го направам. За тоа што јас кажувам. Можам онака да си кажам измислен код и да си почнам соло гейм. Тоа би било епик. Oh my god. Се видов на новите слики од геймфестот. Може да побарам да се избриша слики да оти прекруше. Има некои нови сега стајни. Значи не знам како ми текнува воопшто. Океј. Ова е борба за финале. Лионел Песи го имаме. Лионел Песи спремен за светското првенство. Спремен конечно да добие светски пехар во својот... Ој. Браво бре, Песи. 800 слики има нови, окей. Треба да изводи човек 2 сати тоа да го гледа само. Дали мене ми има на сликите? Лионел Песи може да си оди дома. Оти бре дома да си оди. Тој ќе победи. Колку години имаш? 19. Те има, ти има. Оке. Луѓе. Хаха. Лели овој Деромраз не знае. Лели овој вика хаха. Луѓе, ова може би е некој нов тренд. Наместо хохо викаат хаха Деромраз. Ке ни се смеат. А каде тоа? Валја на Фейсбук. На еден геймфест страната. Таму ги ставаа предходните. Луѓе, 10 лайка до 400. Ако ставите лайк, Лионел Песи ќе победи. Кој го сака Меси? А овој Деромраз и црвени у пацата. Нешто е или лут, или е срамежлив, или не знам што му е на овој Деромраз. Цел е црвен у фаца, да видите, вака Деромраз не е. Малце образите му се румени, ама цела фаца. Што му е на овој Деромраз?
Ova sese nekoj... Oj, oj, oj. Pad na pesi. Pad ni dedom raz. Ništ. Ni pesi, ni dedom raz. Ado! Ado na... Ja znam gdje se spomne Ado, odmah na Dina mi teknuo. Ado Loplus GG's. Go istepala baba mrazica. Dobiv li nešto konečno, dobiv. Ej! Što je ova? Na opački. Sveti Patrik! Stumble Mage. Ok, što dobiv samo da vidim? Animacija, kaj se animaciji? Ova ga dobiv. Se poklonuva, bratot. Bratot se poklonuva. A možem samo jedna dijam. Ovo je Victory animacija. Aj, pa ajde, kje se poklonuva me. Ok, korot na opački. Trnjivo pinot. Martina, što ne mi kaža pred 72 minuti? Оте другите не ми кажува. Абре, како? А, оке. Корот на опачки е 3 9 2 2 7. Ете, некој на индиски сервер се барава четот. Има ли некој модератор гостино да го тргне? Не ме ни разбира, братот. Ама може ли да го тргнеме, да го испратиме? Назад во Индија. Окей, еве го, еве го цел сквад. Ево, ми сме стигнали на 400 лайкс, летс го. Еј, не видов дали имам дедом, раз, бре. Кај летнав? Аха. Чекай, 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 чекай! Нема модератор, ја? Чекай да не таймаут на пак нека погрешка. Некој е наше дете. Ништо. Не поминав. Имаше вин. Немаше вин. Немаш. Ми застуде, луѓе. Дали вас ви студи? Добра мапа. Вицински добра или не е добра? И викаш за ова или за предходната? Прекрасно, да. А до сега уште немаш одлучено модератори. Зашто немам одлучено модератори? Може би треба да го зголемиме пак тимот. За вака кога нема никој. Та-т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 а
Evo ga, imam zemljenite prostor. Oj, levo je. Ovojde nam raste najbrz. Brz. Let's go. Колко да дам разлъпци са в финале? Пола от нив минимум. Повели на ручък обстев. Що има за ручък? Първо кажи що. Не бе, кога сакам да я дофатам ворът и умирам. Unlucky. Ова е финале бе. Пингвино е най-бърз. Не бе, дедо мраз е най-бърз. Нема никой пред него, не ли? Ой, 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 ой. Его, дедо мраз, професионалец.
Gevrek. Gevrek je ručeko. Pingvino pak otire napred. Oj, oj, oj. Haha. Last day for membership. Dimi Panov, GG's. Čestitki, čestitki. Ljudje me pokanja na ručak, a ručak od je gevrek. Pam, pam, pam. Skromno. Ej! Ne treba i da se pribira. Što, ima to? Ама јас очекувам всеки ми каже кога веќе сум поканет. Некои, некои полнети пиперки? Не бре. Што да правам со корот? Нема да ви го кажам последниот број само. Кодот е. Кој е корот? Сега ќе ви го кажам. Еј! Ми стартнува некако партија. 4947. И последната бројка е непозната. 4947. Батаци. Геврек, се радеш бубрек да продадеш треба. Во мојот мозок се уште геврек е 10 денари. А да влезам да купам сигурно ќе биде кој 35. 4947. Памтете дека не секогаш броевите започнуваат со 1. Може би најмал број да е нешто помало од 1. Дали тоа ќе помогне да се смени драстично бројот? 16 има ин во моментов, 18, 19, 27, 20. Let's go. Е, мене има пастор мајки. А јас не можам да ги јарам, дојди да се почистиш. Скот! Hello! How are we doing today? Пам, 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 пам. Йоу. Ова со топките обично не ме сака никогаш. Ама се уште се надевам дека може би некој пат ќе поминам. О, не, не, не. Пам, пам, парам, пам, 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 пам. Изи. Еј, некој стана Рей Мистерио ко мене. Стефан повели на ручак, јас имам по... Луѓе, знаете од која не е верно неполне... Сега. Мамо, ми се јадат полнети пиперки. Пишав на Вибер, кој не се ни заврекавам. Значи, сакам полнети пиперки. Стварно напишав и пратив. Може би нема да ги добијам денес, ама ако не денес, ги добијам утре. Надежно. Не. Ништо. Ништо. Абе таму, абе дали одгоре можам да ги избегнам некако тие? Сега само ќе си тестирам, зашто нема поминам секако. Не можам горе да се качам, а? Ништо. Ој. О. Парам пам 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 пам. Ако не се мајките, што ќе правиме? Тру. Денес сигурно нема да ги добиеш. One can dream. Сарма. Ле, луѓе, кога се сарми во прашање,
Samo ги обожавам оние што се мали. Кога некам сарма да е толка, тук ги сакам онака сармички малечки. За да не ти се растури на секаде, да се пушта тоа листовите на секаде и да се растури целата, тук онака само си ја боцнуваш со винишка и си ја јадеш. Некој има новиот спешал! Луѓе! Ова е най-рер скин моментов, валјда. Зашто е најнов спешал. Некој го има. Is the special gonna win? Гледај го новиот спешал. Да, сега прочитав, а... веќе го гледам. Имам кокошка, сакаш и белорис. Убо. Да ти пратам на пошта полните пиберки, може брат. Ама додека стаса доткај тебе ќе пресвиснам за јадење. А може за вечерат, ама ќе си ги згрејам и ќе ги јадам, така да ти пушти ги. Па евеншали ќе стигнат. Оооо, отиде. Отиде спешало. Дали Стамбулче ќе победи? Нашата кралица нема да победи, ќе победи Дедо Мраз. Од конјари. В... даб... не, да... Стефан, не знам да читам, а не врска. WF Gamers. GG's. Кажи ја адресата. Стефонаторленд број 17 во Скопје. Океј, одиме најбрзи прсти. Кој има најбрзи прсти? Четири шест, седум, три шест. Дојдам одма, ајде. Ве чекам. Е, колко брзо се пуни вака. Пам, пам. Сакам капче. Ле, луѓе, кога стримам StumbleGuys, дојдат многу странци. Што некако валја бараат StumbleGuys онака кој стрима StumbleGuys и се праќаат свои кодови во чет. И тоа се случува многу често. Ево, овој денес сега некој Алберт е веќе трет. Нека се праќаат. Седур него испама едно 20 пати кој оној преска. Не е страшно. Йоу! Ой! Ново, тука ново! И тука ново! Ке поминам? Ке поминам, реј! Имаш ли спешал скин? Немам спешал скин, луѓе. Немам. Имам само легендарис. 6. Се кеваш на срце писмо. Деј, тие ги немало одамна. Како ги памтиш емоджињата, значи? О мај гад. Гоу. Ој! Не, држ се сте! О мај гад, жив сум! Не сум! Леле, кај ќе ме врати? Ништо. Готово. Готово. Покани ја дома Стефан, не можам. Кој бре? Ој! О мај! Джабе! Сите се пред мене. Можам ли тука да чилам некако? Да се банкам само. Бро. I'm stuck. Опасен Степ Трикови знае, гледаш колко знам. Јас живам во Анналенд на улица Анчи Броја. Let's go. За кого ќе навиваме сега? Ќе навиваме за Стамбулче, затоа што Стамбулче ни е во срцето. Затоа што ги има најјакото име.
Istanbulu ima nekoj trikovi. Sedi tuka zalepena za to da se kuješ. I tuka je može bi i najsafe. Vidi, ne ni fakja to vije. Istanbul će 300 IQ. Istanbul će... Ne ja do... O, okej. Okay. Istanbul će... Stani, ispravi se, Istanbul će. Bravo, Istanbul će. Let's go. Ima kiz. Lele, ne možem, čovjek. Ne, ne, se ušte mislim da ka sunu v toga še deka nego pročitam to. Oh my god. Duge, da li ke poveri Stambulče? Ušte dvajci ima protiv neđe. Nema, Stambulče je najjakata. Ajde, umri, pa ne igram jas. Oj, ne! Ojde, Stambulče. DF, zombi jeta. GG's. Koliko da je sad? 3,5. Ok, tuka sme do 4. Samo trebaše ti da pročitaš. Ah! Tad, igraj FIFA Mobile. Postoji FIFA Mobile? Sega što da pravam so korot? Kažujete. Naopački kodo. Izvičnik O. Brzi prsti. Naopački. Izmisli go. Samo prvata bukva ne ja kažuj. Običen. Skrijen. Okej, ajke vi go diktiram samo. Kodot! Za sljedeća partija. E. 6. 0. 4. 3. 1. Сега касни стримот и глеца от еднаш. О май гад. 6-0-4-3-1. Кирилица, македонска подршка. Кирил ја почнал, Методи ја завршил. Let's go. О май гад, некој го има еднорогот. Новиот. Go, go, go. Znači, mi teknu ako je primjer tako osnovno, nekoj takvi najosnovni i najlesni raboti ko je napišal glagolicata, kirilicata, i onaka si zapamtili, koja neka ki te praša onaka toliko gordo ga kažuvaš. Kiril je započnul, Metod je završil. Reši. Reši naslovničkite. Znači, sve je to mnogo smiješno. Dojde bitalo bi neki mama peči piperki. Stefan, please, privet, Antonio! Oj! Vidi do kaj pojdov, Lele, ako go fatev toa. Lele, kaj se on je? Stedi, stedi, Stepanče. Lele, koliko te nam razovci ima? Trojica. Oj, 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 oj. Se žrtvuvaše za site nas. Da li ki bide tuka levo, li ki može biti sepo, ki bide desno? Kade? Koji ki bide hrabar? Koji ki bide najhrabrio? Lele, ki ostaneme tuka. Ok, nema, ostaneme desno je to, a što postaje desno? Mora da tuka. Така? Да, мора да е тука. Let's go, let's go! Финале! Финале! Дали ова конечно моментот да имаме вин? Стефан, сакаш да отворам јас парти со која да сака... Со која да сакаат мапа фановите? Можеш да бираш кастом мапи? Како го правите тоа?
Ja bev klovnot. Daj Zorica da slušnem jednaž denes. Kare ki odi ova? Gore. Nemoj sega nekoj da me gušnel. Stamulče, kaj si ve Stamulč? Кога ќе прашаш на гости како име шифрата од Wi-Fi-то? Ајде, вин Стефан, плиз. Како да се качиме таму ние? How does one make it? Требаше само да почекам да се седам на тие со Стамбулче, види Стамбулче. Абе, кај другиот? Зомби јата пак победи. Чичис. Абе, луѓе. Климата ми е пушта, на мене ми е ладно. Zero brain. Zero brain. Ей! Rare or better. Пчеличката Мая ја добив. Леле, дупликет. И колку имам сега такви? 25. Ништо. Брзи прсти. Со клима седи, ама луѓе, јас никогаш нема да можам да ви опишам колку е тука топло. Значи, јас, пример, кога сум дома и мене ми е ладно, кој што вие насите вас, предпоставувам. Ама тука, и да нема ни парно, ни ништо пуштено, тука некако е пекол. И плюс, на се тоа го имаме компјутеров што грее ненормално толку, и плюс го имаме ова светло, зашто што ме пршти у фаца, што уште поише топли. И затоа мене ми е многу често топло. Нешто about студиово е предобно. Да сум дома и мене ми е ладно, али ова ми е, не знам. Мене нозете ми се мраз. Паз, јас дома, знаеш какви си имам топлинки? Значи, кога ги имам тие на нозе, се ми е топло. Имам едни многу дебели топлинки, што само нив да ги ставам, јас сум згреен, готово. Тан-тан-тан-тан. Ој-ој-ој, многу сум далеко од ова. Ништо. Ништо. Следне јас играм. Ние ќе завршиме, Волтер сега влегува. Кочи. Што кочи, бре? Оти кочи! Што кочи? Ај нека ти биде. Чекајте бре. Те се би ладно. Стеф го искрчив телефону од кодо, немојте бре. Јас јадам... Леле, овој го има! Ова е скино што сакам да го имам, луѓе. Значи, имате во играта скин, што изгледа вака. И имате скин, што изгледа вака. Значи, играта не е фер. Погледнете колку сик изгледа овој скин. Колку е само надвор од шемата на сите други скинови. Значи, скинот е врв. Тара-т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 а-
Oh my god. Mislim da je sepak mnogo kasno za nego.
Veke ti da site. Osven ako ne uspe na ova da je. A o da, tamo je. Ke vleze? Čekaj, da li vleze on, eli? Da. He legend. Tun tun. Kaigo, pratite Skender od chat od... sam ima izbrišeno porake, niko ništa nema napravljeno. Leve, fatim tastatura da igram. Što ke igra, Štefane? Tam tam tam, Stefan igraš vo živo? Da. Ova ne je snimen stream i samo da je video da se gleda. Ova sam na vistina jas vo momento vo živo. Prenos vo živo. Skrijen broj. Who is gonna win? Stef, dali nekogaš može da igraš Roblox? Со Roblox проблемот е што и да се накадам, не знам што. Зашто во Roblox нели постојат едно 50.000 мапи. Што во Roblox би играл? А некогаш од без може и да се напада. Јо-јо-јо, ова е тешко, десно-десно-десно крши! Отиде спешало. На кој монитор сум сега? Леле, што изместив? Кој нешто изместив? Винс? А, добре. Победи момијата! Не, кој е другиот? Победи. Мојше, шо било? I am Hydra! GG's! Pop, pop, pop. Окей. Може твој број. Пиши. 0800. 1. 44-44-44. Окей. Кодот за следната партија е 2-4-1-2. Бројката што фали е истата што фалеше предходниот пат. 2-4-1-2. Стеф, пробај оваа игра да играш. City Skylines. Ми се приспа. Дали вас ви се спие? Пратете еден во чет ако ви се спие, пратете два во чет ако не ви се спие. Пара па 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 па. Нула. Што значи нула? Два, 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 еден, нула, еден, два, два, еден, еден. Повеќе не ви се спие. Оке. Фер. Марко Талевски, фала ти на субскрајбот. Добре дојде. И двете, а оке.
Nemojte bre, ne blegov. Unlucky. Ja sega dojdeh. Dobre dojdeh. Ja se razborim po popladneva dremka. Kiko već je uspjeli da stane i već je da stigne do popladnevna dremka. GG's. Kako ti se zboruva toliko, brat? A mi što naprav? Ako samo igram i kjutam, što pravim, eh? Zamislite ovakaj streamot. Не можам, ова беше претешко за мене. Не можам да не зборам. Значи јас и обшто кога играм, ништо во животот не играм сам. И било што да играм сум на Дискорд со некој што играм и кога не стримам. Така да, и кога не стримам, јас зборам кога играм. Не се десило да играм, единствено така е покемон што играм на телефон. Да играм сам и да не зборам. Друго све зборам и да буквално кога не стирам јас зборам цело време. И сега се зафркнав и нема поминам. Овај финале. Unlike. Ајде да пробуваме финти. Се учиме финти сега. Тука може финта или не може? Каја е таа големата финта, сакам да пробам? Тука. Тука врато десно. Ама не го фати фубаво. Треба нека го скросо десно да поидеш. Ништо. Парапа. Самупај. Еве го спешало. GG's. Види каков денс има. Ова е прејако. Вие не го гледате скросо од мојата камера. Leave. Окей, се ближиме до крајот на стримот. Немам уште многу партии. Буквално ќе стигнем уште 2 или 3 да изиграме. Create. 780-25. Следен филм кој ќе го гледаме. Немам поим. Може би тој што реков, што не го изгледавме. The Weekend Away, може би така се викаше, може би не. Може би така се викаш. Не знам дали тој. Пап. Смајл, на. Смајл, гледајте си го сами. Или смајл, можам да ви го пуштам, ама јас да си станам и да си седнам на телевизора наму. Замисли. А, не, аз стигнам таму, страф ми е да ќе паднам скрос. Ой. Оди, Стефче! Ќе стигнам ли? Ова се многу луѓе. Ама поминав. Лоша игра, ја мразам играва, се согласувам. Skill issue.
Дали барем уште еднаш играш Brawl Stars? Не знам. Во моментов немам план да играм. Ама не знам, може би. Зошто немам примава партија? Зато што најверојатно другите се многу побрзи во пишување на кодот. Следниот пат ќе ви го кажам кодот на опачки. Па да видиме кој е највешт и најбрз во тоа. Тиквата. Оди во фил... О! Па да влезе! Brawl Stars зарем се уште ти стои? Мислам дека стои во телефон. Мислам дека. Стефан, ја гледаш Enola Holmes 2, ја гледам. А малко се разочарам. Малко сам. Ништо страшно. Ставив една оцена подоле од тоа што ставив на првиот дел. Резервирано за роден. Зошто? Најмногу ми пречи, една камера ми е намалена... Една камера. Една оцена ми е намалена поради тоа што цело време се обраќа во камера. Сигурно на тоа на многу луѓе име јако, али мене ми е онака мех. И ми е некако глупаво. Што цело време се обраќа и збори директно у камера, некако не ми се сопаѓа. А друго е што премногу е некако онака комично и онаа тепачката, не знам дали ти е гледан филмот, али онаа тепачката со... Кога беше она со колата за коњи, ми беше премногу онака лоша. И претерано комична некако. И за тоа стај фосмица. Не знам кој победи, ова не, валја не е баг, туку некој успел така си го направи името. Окей, сега го кажувам на опачки. Кодот. Одиме на опачки. Сакам да те видам во живо и да се сликам со тебе, па имавме сега прилика. На еден геймфест. Кодот на опачки е... 2... 5... 7... 2 1 2 5 7 2 1 на опачки. Кој ќе биде најбрз? Ѓорги Про е прв. Па, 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 па. Дали го слушате тоа диткање вие? Поп, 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 поп. Не може музика да ќе сонувам и асист. Волтер не може да влезе. Брзи прсти, Волтер, брзи прсти! Стискай брзо! Немам, немам, немам. Ой! Оди, Степче! Мислам дека нема поминам. Мислам дека многу луѓе се пред мене. Ама ќе се обидеме. Леле, не, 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 требаше, требаше влезам таму. Unlucky. Ме кошташе тоа партијата. Елена Тодороска, не знам дали кажа, ама фала ти на субскребот.
Elena Todorovska, Marko Talevski, Albert, Riste Dimovski i Ivan Rebac. Sve kaj mene novi subscriberi. Što nema private subscriptions. A ako ste stavili recently sub, a ne ve pročitav to, znači da vi se private. So mapata za šetanje si pri kraj. I sumi ne sum. Treba da pravim nekoj trips od 3-4 dena, nekoj takvi 3-4 tripa od po 3-4 dena. Sada... Ušte nekoj 40 polinja može bijam vkupno. Imaš odena vo Sveti Nikole, imam. Vo Puže. I to je jedno 3-4 pati. Ja instalirav Sega, što instalirav bre Sega? Pa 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 pa. To je što legal mesto mene da izgubi. Do koliko je streamaš? Ova nije pretposledna partija. Tako da posle ovijem ušte jedna i gasi me. Ima samo ušte jedna posle ova. Pa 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 pa. Hej, može mi nekoga što treba da napravime? To se ja go smislim. Да се направи нов канал на Discord каде што ќе биде само за мембери. И некогаш да пуштам не секоја партија, ама некоја партија да пуштам код прво таму и да можат мемберите да влезат. Онака најпрви. Некоја партија. Тоа треба да се направи. За да направиме уште една предност на мемберите. Не за секоја партија, ама така за некоја. Или пример една од три. Или нешто така. Пам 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 пам. Доцнам. Ова е предпоследна партија. За кого навиваме тука? О, еве го спешало. Уште овој спешал нема победено денеска. Јоу. На некој што ќе му заврши мемберот да не може да го гледа корот. Да, па кога ќе ти истече мемберот, ти истекува на Дискорд. Може би има дилеј код ден 2. А може би нема. Тан, тан. Васко! GG's! Окей, последна партија. Тоа за мембери може ќе го направам уште сега после стримот за да не заборам. Ќе направам канал кај што ќе може да пишуваат само мембери. Клейм, клейм. Дали ова може би ми даде да спиннам? Мислам ќе спиннам за последен пат денес. Let's go! Дали може легендари да се добија тука? Please! Леле, спешал ме помина. Тој веќе го имам. Видија? Ова е Атина! Нашата соседка од доле. Погледнете ја. Прекрасниц. Екшели не е лош скинот. Оке. Што да направиме за последниот код? Ке ви го кажам само споро.
Božice. Pam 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 pam. Čekaj, ima jedna komanda. To se vika vaka. Da li tako se vika komanda ili ne se vika tako? Ete, ete super komanda. Okej. Znači posljednji od kod E 7 2 7 9 8. Jedan od 32. 5, 10, 19, 30, 32. No prije skaj pišu vam. Spin and win, spin and lose denes. Inače Antonio me praša koga sljedem stream. Ама не сум сигурен, зависи колку ќе ми одземе време спремањето на God of War. Ако можам, може би ќе направам во вторник стрим. Онака на вечер. Зависи тоа колку ќе ми одземе. Ова, мислам дека на денешниот стрим однака сум препуштен сам на себе, неам модератори. А гледам пораки што треба да се бришат. Тан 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 тан. Е, молам. Го. Найс. Парам пам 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 пам. Кога ќе играш God of War, се надевам за 2 дена, 3. За 3 дена. Не знам дали би стигнал, не знам околку сад би излегла играта и кога би било онака достапна. Мислам дека не, нема да биде физички возможно да објавам првата епизода во среда. Така да би кажал дека веќе во четврток на каналот би имало прва епизода God of War. Ако во среда јас играм. Само зависи кое време. Може би стигнал и да објавам, ама четврток најкасно сигурно се надевам. Ако средам дијам God of War и све. И тоа се уште не ми е скроз средено. Йо! Окей. Where do... О, банана, браво, банана, ама бананата падна. О, ќе играм финале. Пара па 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 па. The game will go live at midnight on the day of the release in your respective time zone. Уште вторник навечер? Ако излезе во вторник навечер, јас ако треба ќе седам буден цела ноќ и во среда ќе ви извадам епизода. Ако тоа е така. И ако се ми е среда, of course. Али ако е така, буквално ќе ја снимам во вторник одма што ми излезе. Мислам дека нема да стигнам таму. Не, Стефче, не! Unlucky. Someone else is gonna win ова финале. Кај врат? Unlucky. Бро! Успе да влезе последна партија. И победи! Бро! Нема кај Волтер! Не бе, не. Окей. GG's. Дојде, виде, победи. Толку е
od denešnjot Stumble Guys. Sljeden stream, najverojatno ke probam da se vidim, amore, ne znam da li se vidim, stvarno nekam da vetovam, ali glaven fokus od utre mi je samo God of War. Pa koga ima stream, ki ima schedule. Obično sekojaš probuvam da ima, ako je denski stream kod sega, gledam da ima ušte od večerta. A ako je večeren stream, gledam da ima ušte den od kod nekaj 2-3 najkasno. Poruček. Odime sega so pozdravi. Volter vika Manajak Sumbre. Najak se žive se. Petar Micov, pozdrav. David 123, pozdrav. Don Filipo, pozdrav. Luka R, pozdrav. Umot KC, pozdrav. Da Fire Edits, pozdrav. Petar Mituse, pozdrav. Antonio, pozdrav. Petar Konga, pozdrav. Gold Gamer, pozdrav. Vasilij Veljanovski, pozdrav. Marija Anastasija Kitanovska, pozdrav. Milad Designer, pozdrav. Martina Falati, ti isto tako. Berserk, pozdrav. Andrej Pro Gaming, pozdrav. Show Team, pozdrav. Mon Dim, Monika, pozdrav. Anastasija, pozdrav. Kiko 654, pozdrav. Zdravko Georgijev, pozdrav. Daniel Karkalasev, pozdrav. Damjan Nanovski, pozdrav. Mr. Boy, pozdrav. Mihajlos 171, pozdrav. Sebastian Nečip, pozdrav. Default Pro, pozdrav. Music Remix, pozdrav. Jane Arsov, pozdrav. Love MSB, pozdrav. Anđela Miloševska, pozdrav. Maja Arsova, pozdrav. Ekaterina Angelov, pozdrav. Filip Jordanov, pozdrav. Teško je. Konstantin Videski, pozdrav. Nikolina Kočovska, pozdrav. Georgi Sirađev, pozdrav. Beti Kostovska, pozdrav. Jovan Dimov, pozdrav. Riste Tripov, pozdrav. Anja Petraska, pozdrav. Sara Nikolovska, pozdrav. I Ninja Hyper, pozdrav. Ivane, pozdrav. Eta Ivane da dobije pozdrav. Hvala vi, luge, što gledavte ovaj stream. Stavite like, subscribe i side tije Mari Feti. I se gledame vo naredniju stream. A vi imate ljubav ostatak od denot. Gledajte 4 sata, a real feel je kod 7. Ok. Ljubav den i se gledame. Bye, bye, bye. Your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating things on all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon'